Дојдов до сознанието дека жените земјоделки кај нас, иако се сметаат да само вработени, може би не законски, меѓутоа се само вработени лица, не остваруваат право на породилно отсуство, платено породилно отсуство, ниту пак на боледување. Откако дојдов до ова сознание, ни боледување, да. Значи немаат да, право логично, на платено, ако да. Немаат породилно, нема да, немаат ни боледување. Во суштина, јас дојдов тогаш до тоа сознание, меѓутоа ова е проблем на кој работеле други организации веќе некое време, меѓу кои Лак Агро Лидер и Марина, заедно со Фондацијата Отворено Обштество, и веќе имаа поднесено иницијатива до Министерството за труд и социјална политика за формирање на работна група која потенцијално би работела на решение за остварување на ова право од страна на жените земјоделки. Меѓутоа, работата беше до таму дојдена и ние како мрежа за заштита од дискриминација во рамки на која го правев овој документ, решивме дека треба да се зафатиме со оваа проблематика и на некој начин да ја поддржиме Лак Агро Лидер и фондацијата во застапување за остварување на ова право за жените земјоделки. Тоа што секогаш е најголем проблем е тоа што земјоделците немаат право на боледување, се чувствуваат дискриминирани во однос на работниците од другите дејности и жените земјоделки немаат можност за грижа за своите деца. Барем кога се грижат за своите деца да имаат некаква се финансиска стабилност, имајќи во предвид фактот дека земјоделците во нашата држава се во најсиромашната категорија. И ако ги погледнеме податоците што ги има Министерство за земјоделство, шумарство и водостопанство објавено и во нивната стратегија за развој на земјоделството и ралниот развој на новата 2021-2027, ќе видиме дека на земјоделските стопанства заработуваат приходи на годишно ниво од земјоделска дејност од 2000 евра или од 2000 до 4000 евра, што значи дека со оглед на трошоците на живот, па и моментално колку изнесува потрошувачката кошничка за нормален живот, се далеку под просекот и живеат во сиромаштија, а дополнителен проблем е неможноста да за жените земјоделки барем во време за грижа за нивните деца да имаат некаква финансиска стабилност и да го намалат обемот на земјоделските активности. Мислам дека е крајно време да ги обезбедиме сите права кои што на сите ни следуваат како граѓани на оваа држава, а сметам дека најмногу на оние кои што ние произведуваат храната. Од над 350 жени испитанички кои што ние ги имавме на целата територија на нашата држава, само 9 истакна дека користеле породилно отсуство. Меѓутоа, тоа породилно отсуство, морам да го напоменам, боледување го користеле по други основи,